Фудбалски клуб Брегалница е пред можноста следната сезона да се врати во Првата македонска фудбалска лига. Во пролетниот дел сините ги очекува борба со Охрид, Шкенди, Рачиново, Скопје и Беласица во трката за местата кои водат кон фудбалската елита на Македонија. Градоначалникот на општина Штип Иван Јорданов во гостувањето во Зум анализа на М-нет телевизија истакна дека општината мора да најде приватен инвеститор за фудбалски клуб Брегалница во случај клубот да обезбеди влез во Прва лига. Општината мора да најде приватен инвеститор, сопственик кој ќе финансира и кој ќе вложува во спортот, затоа што станува збор за прескапа работа, некоректно ќе биде од страна на општината да финансира еден таков професионален спорт со такви потреби како што се создадени во оваа лига, така да исклучиво само со поддршка на приватен сопственик и инвеститор. Јорданов дополнува дека оваа година општина Штип има најголем буџет за спорт во однос на претходната година, а тој зборуваше и за пропаднатиот обид Брегалница да биде преземена од приватен спонзор. И кога имаме една таква состојба, општината мора да го исфинансира фудбалскиот клуб, затоа што е во единствен клуб кој е во сопственост на општината е практично фудбалскиот клуб Брегалница. Ние не застануваме овде, преговараме, разговараме сериозно со спортски поддржувачи кои верувам дека ќе дадат целосна и значителна поддршка во финансирањето на спортскиот клуб Брегалница, но некоректно од моја страна и неодговорно би било пред време да објавувам, поучен од искуството во минатото, кога имавме една таква неубава ситуација да не успее до крај да се реализира замислата и намерата на сите чинители. Брегалница презимува на третото место во Втората лига со три бодови помалку од лидерот Охрид. Клубот досега се засили со Бојан Рајков, Јордан Чанумовски и Костадин Капсаров, а одигра и неколку пријателски натпревари за проверка на формата, а ќе бидат одиграни уште неколку. Пролетниот дел Брегалница го отвара против Кожув во Гевгелија.